Ако се затвори северната граница, Грција ќе ја смени позицијата, вели шефот на австриската дипломатија во интервју за грчки Танеа. Под наслов со затворање на границите недвосмислено се заканува австрискиот министар за надворешни работи. Весникот ги пренесува ставовите на Себастијан Курц и коментира дека ова е средство за притисок врзатина. Ако се затвори северната граница и Грција остане за повеќе од 24 часа со бегалците на нејзина територија, тогаш радикално ќе се смени нејзиниот интерес и ќе прифати европска помош, вели Курц за Танеа. Дора Бакојани, па која сега е одговорна за надворешна политика во опозицијската Неа Демократија, на безбедносниот самит во Минхен, која според Танеа била единствениот грчки представник, рекла дека ваквата политика на одредени земји е несватлива, а според неа, доколку Македонија ја затвори границата, тоа нема да има никакво значење, само илјадници бегалци ќе се заглават во Грција. Во Атина пак во изминатиот период не само што постои страв, туку и официјалните владини представници се погласно предупредуваа дека постои опасност Македонија да ја затвори границата. А најчесто обвинувањата стигнуваат токму на сметка на Македонија, дека тоа би било еднострана одлука. Токму затоа, како што објави Канал 5, македонскиот амбасадор во Атина Дарко Ангелов на грчките новинари на брифингот минатата седмица им потенцираше дека Македонија не носи сама одлуки, туку само ја следи политиката на Европската Унија и одлуките на земјите од север. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.